Македонио, пуштај нокти да имаш што да грицкаш на 9 февруари. Огромна радост за секој нормален граѓанин на Македонија донесоа двете номинации за Оскар на преубавиот филм Медена земја. Новите клинци ќе викаат дека живееле во времето на Атидже, а Тамара, Љубо, Самир, Феко, Атанас и останатите секако ќе испишат историја. Но зошто Медена земја сигурно ќе добие Оскар, детално ќе ни објасни еден експерт. Филмски експерт? Не, мислам дека експерт од Facebook, што му дава особена тежина на мислењето. Да погледнеме. Ајде, брат, се гледаме. Многу ти е добар моторот. Ама што да кажам ја? Значи, со ова Ледена земја, ако не земеме тоа Златен атлас, како се вика тоа, америчка златна бубамара, ако не земеме 100%, зимаме 90%, зимаме. Извини што ќе те прекинам. Оскар е тоа. А, извини, јас што те прекинувам тебе, црни. Како да ти кажам, бе? Дојдоа таму луѓе, овој мигат се, како да не освоиш кога праиш за мед? А како викаат старите, мед и млеко е за најбоља работа. Е, сега овие направат за мед, овие може да направат за млеко некој. Ти текне млечна земја, малце да. Извини што ќе те прекинам. Мала дигресија. Те гледам, збориш, али немаш искуство. Ја имам играно кум. Али Копола, таа сцена ја која што играм, ја извади намерно. Извини што ќе те прекинам. Кажи дека историски моментов, разбираш се. Абе, црни, извини ти, јас што ќе те прекинам. Отидоа таму, ќе викаат најболе сте, не знаеме у што да ве ставиме, ве ставивме у две категории, и за најболе филм, и за најболе документарец. Е, па нема, за да си најболе у свет, мора работиш, бе, брат. Не ти его трипои, мего трипои. Како викаат, мора да си у дух со времето. Дечко, извини што ќе те прекинам. Мала дигресија. Значи, за филм истовремено треба да си ин и аут. Е, ја, на пример, сега треба во еден филм да играм една опасна сцена и тоа без каскадер. Извини што ќе те прекинам само, извини, памти ја мислата. Кажи за Атидже. Извини што ќе те прекинам. Таа Мерил Стрип вика, ја бе, знаеш, мене ми е инспирација Атидже. Па како не ти е инспирација? Седне прави муабет со пчелите. Отиде таму на 20 фестивали и викаат на ти ги наградиме најболе. Дечко, извини што ќе те прекинам. Мала дигресија. Че ја на Санденс со Роберт Редфорд требаше да снимаме шпагети вестерн. И една пицерија требаше да ми биде спонзор. Абе, друже, извини ти, јас што те прекинувам. Ама овие Санденс зема, ако од шала го освоја, бе. А Санденс ни е само загревање за Оскар. Извини, само ќе те прекинам, памти ја мислата. Извини ти, ќе те прекинам. Кажи за Паразитот. Стварно и тие најболе. Али тие ти се у категорија за неенглески филм. Ама не можеш, бе, брат, со нашиве пример у документарец не можеш. Они редефинира тоа што е документарец, што значи. Памти ја мислата, извини, и ти памти ја. Оскар е. Извини што ќе те прекинам. Мала дигресија. Дали може да ме запишеш, пошто немам пари у моментов, затоа што една вчера ми обеќаше дека ќе ми даде и не ми даде. А една друга утре сигурно ќе ми даде. И викам тура одма. Друже, извини, јас што ќе те прекинам сега. Црни, те молам да му дадеш на човекот, таа гледаш некоја фукара го излажала овдека, дај му да се напие. И сакам да кажам уште нешто. Абе, ако не ни дадат сега Оскар за ова Ледена земја. Абе, не ти гледам више. Гајле ми е дали ќе идат таа Миланка LGBT, гајле ми е, како да ти кажам. Све е наместено више, ако го наместат и тоа не гледам више. Дали ме разбираш? Да. Е, што да, бе, што? Што разбираш? Ај кажи ми, од кај ти разбираш? Не сум доктор на науки, бе, на ФДУ, бе. Извинете што ќе ве прекинам. Мала дигресија. Дали може да не се прекинуваме затоа што цело време да не се прекинуваме, стварно цело време Ја викам да не си упаѓам, ти од преска ми. Извинете што ќе ве прекинам, но мора да продолжиме со некои побитни теми.